Независниот кандидат за градоначалник на Охрид, поддржан од ТМРО, Гоце Цветковски, фатен со марихуана. Од СВР Охрид информираат дека е поднесена кривична пријава против него за неовластено производство и пуштање во промет на наркотици. Имено во станот во кој престојувал Цветковски му биле најдени кеси марихуана и гранки од канабис. Во соопштението од полицијата стои: СВР Охрид поднесе кривична пријава против Г.Ц. од охридското село Подмолје, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. При претрес во стан во Охрид, каде престојувал пријавениот, пронајдени се и одземени две кеси со марихуана, 21 семка и гранки од растението канабис, се вели во соопштението од полицијата. Пријавата е поднесена на 2 ноември, но претресот бил извршен многу порано, односно уште пред тој да се кандидира за градоначалник. Објаснувањето е дека полицијата целиот тој период го истражувала случајот за да ја состави пријавата. Цветковски пак во разговор за ТВ24 вели дека ова е политички реваншизам и организирана хајка против него за вистината и критиките кои ги искажал во предизборната кампања кон своите противници. Учеството на Цветковски во предизборната кампања во јавноста, меѓу другото, најмногу го одбележа моментот кога со вегета ги потури двајцата противкандидати во дебатната емисија Анализа на ТВ24.